Почитувани, додека Македонски железници немаат ниту за плата, оваа владина институција под надлежност на Министерството за транспорт и врски на Сугарески врши набавка на алкохолни пијалоци во вредност од над 24.000 евра. Внимавајте добро. 24.000 евра за алкохолни пијалоци, платени со државни пари. Во исто време, кога на вработените мака мачат да им ја исплатат нивната заслужена плата. Нема пари за пензии, нема пари за плати во Холска и за други загубари, нема пари за субвенции, но има пари за алкохолни пијалоци. Зошто за Сугарески и Заев приоритет се алкохолните пијалоци, набавени со државни пари, а не стопираната изградба на автопатот Кичево-Охрид, експресниот пат Градско-Прилеп, заглавениот автопат кој речиси беше пред ставање во употреба, Демир Капија-Смоквица? ВМРО-ДПМНЕ бара веднаш да се поништи оваа набавка и парите да се пренасочат кон реализација на проекти за граѓаните. На претстојните локални избори, на 15 октомври, граѓаните ќе го казнат СДС. Граѓаните ќе кажат не на расипникот Зоран Заев, Горан Сугарески и многу други. Граѓаните повеќе не сакаат да се трошат нивните пари на луксузирање на поединци од владата на СДС.